Кошаркарската екипа на Крива Паланка се закити со титулата есенски шампион во Првата лига на Македонија, по впечатливите победи на секој натпревар, со особено значена победа над актуелниот шампион Баскет Кам од Македонска Каменица со 70-54. Во првото коло, кошаркарките на Крива Паланка ја совлада екипата на Патриот од Делчево со висок резултат од 86-112. Веќе во следното коло на домашен терен го победија Про Баскет од Кавадарци со убедливи 117-45. Третото коло беше помалку извесно со победата на Крива Паланка против Вардар од Скопје со 96-98 на гостински терен. Четвртото коло беше слободно за оваа екипа. Најзначајната победа на есенската полусезона беше во петото коло, кога Крива Паланка го победи актуелниот шампион Баскет Кам со 70-54. Во следното коло екипата на Крива Паланка го победи МЗТ Скопје Аеродром со 68-104. За крајно успешната есен, кошаркарките на Крива Паланка го декласираа Бадел со 101-72, осигурувајќи си ја титулата есенски шампион. Актуелниот шампион Баскет Кам е втор на табелата со учинок од пет победи и еден пораз, токму од Крива Паланка има 11 бодови. На третото место есенскиот дел го заврши тимот на Бадел со 10 бодови, Вардар е на четвртото место со девет бодови, Патриот е на петото место со осум освоени бодови. МЗТ Скопје Аеродром е претпоследен со седум бодови, а на дното е Про Баскет со шест бодови, како единствен тим кој нема победа, односно има шест порази од шест натпревари.